во дневникот на регионалната телевизија од 2 ке гледате. Советниците го усвоија елаборатот за проценка на штети од мраз, слана и ниски температури. Зголемените температури и климатските промени, но и зголемениот број на туристи за двојно ги зголемија интервенциите на итната медицинска помош. За десетина дена стартува виртуелниот мобилен оператор Лајка Мобил. Министерството за образование и наука го објави конкурсот за упис на студенти на петте државни универзитети за академската 2016-2017 година. Нема траги на наследство врстилото на 64 годишниот Климе Фармаковски. Се реализираат два големи проекти на југозападниот Лански регион, енергетски ефикасни објекти и подобрување на услугите во туристичките средини. Започнаа концертите со сериозна музика. Синоќа во Света Софија, црквата ја наполни дуото Farka Fly. Ова се дел од настаните кои што ги обработувавме во проложение 30 топ настани кои што го одбележуваат денот. Прифатен е лаборатот за проценетите штети од мразот во месец април. Зголемените температури и променливото време двојно ги зголемија интервенциите во итната медицинска помош. Гром усмрти 67 лица во Индија. Останете на О2 телевизија, почитувани дневникот започнува за 10 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Одржана 55-та седница на Советот на Обштина Охрид, единствена точка на седницата, предлог одлука за освојување на елаборатот за проценка на штети од мраз, слана и ниски температури настанати на подрачјето на Обштина Охрид на ден 25 април 2016 година. Советниците едногласно го усвоија истиот кој што треба понатака да се поднесе до владата на Република Македонија за понатамошна реализација. Се одржа 55-та седница на Советот на Обштина Охрид, на која на разгледување беше предлог одлуката за усвојување на елаборатот за проценка на штети од мраз, слана и ниски температури, настанати на подрачјето на Обштина Охрид на ден 25.4.2016 година. Координаторот на Советничката група на СДСМ Јован Стојановски истакна дека тие како советници секогаш ќе ги поддржуваат одлуките кои се во корис на граѓаните, но дека владата и локалната власт треба да ги едуцираат земјоделците за превентивна заштита на земјоделството во Охридскиот регион од вакви елементарни непогоди. Преку водење на кампања за едукација на земјоделското население за користење на европски и меѓународни фондови, со кои што ќе можат земјоделците да инвестираат во своите посеви за да не дојде до вакви ситуации на штети кои што настануваат и кои што се елементарни и природни штети. Секретарот на Обштина Охрид Димитар Спасески истакна дека во согласност со законската регулатива, локалната самоуправа во период од 2 месеци од настанување на штетата, веќе е се направено истата да се достави за одобрување до владата на Република Македонија. Секретарот додава дека локалната самоуправа секогаш им дава поддршка на земјоделците. Има отворено канцеларија за поддршка на истите каде сите информации во однос на земјоделството може да се добијат. Елаборатот е законска обврска на Обштина Охрид и од 2001 наваму, согласно одлука, законска одлука донесена од Собранието на Република Македонија, обштините се вклучени во процесот на проценка на штети. А она што денес беше дискутирано на самата седница, да се воведе некакво осигурување, да се натераат земјоделците да ги осигуруваат своите посеви, тоа се разбира е личен чин и лична активност, како што сите ние осигуруваме други предмети, движни и недвижни, кои што ни се од интерес во рамки на осигурителните компании, така и земјоделците се должни како личен чин да ги осигуруваат се со цел собствениот род да биде заштитен.
Спасески вели дека заложбите на владата на Република Македонија се поттикнување на оваа гранка во државата, а локалната самоуправа и во иднина ќе ги поддржи овие заложби и се она што е во интерес на граѓаните на општина Охрид. Инаку според податоците по мразевите и сланата од 25.4.2016 година, барање за надоместо од штети поднеле 110 регистрирани земјоделци од подрачјето на Охрид и селата Лескоец, Косел, Горно Лакочерей, Долно Лакочерей, Ливојшта, Вапила, Велгошти и Трпеца. Вкупната проценета вредност на штетите изнесува 20.770.199 денари. Зголемените температури, климатските промени, но и зголемениот број на туристи за двојно ги зголемија интервенциите на итната медицинска помош во Охрид. Според раководителот Горан Симјановски, најчестите интервенции се однесуваат на колапси, а станува збор за повозрасни пациенти и хронично болни. Апелира да се почитуваат препораките од Министерството за здравство. Двојно зголемен бројот на интервенции на дневно ниво на итната медицинска помош во Охрид. Според раководителот доктор Горан Симјановски, ова се должи на зголемените температури и климатски промени, но и зголемениот број на туристи кои се наоѓаат во посета на Охрид. Најчестите проблеми за кои што се повикува итната медицинска помош во последните неколку дена, тоа се колапсите. Значи, каде што имаме падна тензија, често се случува и пад на шекерот во крв, колабира луѓето. И за тоа се повикува нашата служба. Понатака и пациентите кои што доаѓаат исто во дежурната служба, о симптоматологија, најчесто се жалат на зголемен крвен притисок, главоболки, вртоглавица, малаксаност. Тоа се во основа во овие последни неколку денови со проблематиката со која што се занимаваме. Секако, пред се најважни и најургентни се тие колапси. Доколку не се интервенира на време, може се да се искомплицира. Симјановски додава дека станува збор за повозрасни пациенти и пациенти со хронични заболувања, пред се на кардиоваскуларниот систем и белодробни заболувања. Апелираше да се почитуваат препораките кои веќе ги објави Министерството за здравство, да не се излегува надвор и обавува физичка работа во периодот од 12 до 17 часот, зголемена конзумација на течности пред се на вода, дозирана и планирана физичка активност, внимателна употреба на алкохолни производи, внесување на лесна храна збогатена со овошје и зеленчук. Редовно земање на пропишаната терапија кај хронично болните. Правиме планови за пречек на сезоната, веќе полека се зголемува бројот и на туристите и на лицата кои што доаѓаат тука, како што се зголемуваат број на повици, број на прегледи, така зголемувам и број на приправни екипи кои што ќе бидат и во база, па најверојатно ќе видиме, чекам и наредба од министерство дали ќе се оди со исфрлени пунктови спрема Љубаниште и спрема Дебарца. Симјановски додава дека според искуството од минатите години за 3 до 4 пати е зголемен бројот на интервенции во текот на летните сезони за разлика од останатиот дел од годината. Убавото и топло време пропратено со високи температури ја стоплија езерската вода и ги наполнија охридските плажи. Неофицијалните проценки говорат дека на Охридската ривиера моментално се одмараат околу 10.000 домашни и странски гости. Бројка која што најавува успешна сезона. За капачите водата е идеална, а услугата на плажите на ниво. Охрид е приплавен со туристи, но и домашни капачи кои го користат убавото време и топлата езерска вода. Иако сезоната вообичаено почнува од средината на јули, неофицијалните проценки говорат дека на Охридската ривиера моментално одмораат околу 10.000 домашни и странски гости, бројка која најавува успешна сезона. За нив одморот на Охридското езеро е идеален поради убаво уредените плажи и чистата вода. Велат Охрид е вистинското место за најдобра релаксација. And the water is perfect. It's just the right temperature. Јас доаѓам првпат и многу ми е пријатно овде. Водата е топла, а плажата феноменална. Услугите се на ниво и многу сме задоволни. Повторно би дошле да се одмараме тука. Very nice. It's nice weather. Доаѓам од Холандија и многу сум задоволен од одморот тука. Кај нас температурите се многу пониски и малку ни беше тешко да се привикнеме на овдешната топлина, ама со сигурност можам да кажам дека уживам овде. Водата е прекрасна, чиста и топла, а плажите се супер уредени. Многу е убаво. Да? Јас првпат доаѓам тука.
Со зголемувањето на температурата на воздухот, значително се зголеми и температурата на водата. Сега, во последниве неколку дена, имаме навистина високи температури на воздухот, што доведе и до зголемување на температурата на водата. За сега таа да биде негде околу 22 степени, што е она вообичаено за Охридското езеро. Се надевам и очекуваме дека до веќе средината на јули, почетокот на јули, таа ќе се искачи уште за 2 степени и ќе дојде 24, што е она оптимална температура на вода за Охридското езеро. Тоа значи дека ето и официјално кога ќе стартува летната сезона, официјално она што го најавуваат од локалната самоуправа на 1 јули, ќе биде навистина идеална температурата на водата за пливање, капење, спорт и рекреација. Точков го потенцира апелот до концесионерите да ги завршат подготовките за безбедност на своите посетители. Капењето, спортот и рекреацијата е најбезбедно и најкорисно и препорачиво да се врши само на оние места, на оние капалишта каде што има соодветни услови за безбедност на тие капалишта, тоа значи наблюдувачница, обележено капалиште и со спасители на вода. Тоа се дел од капалиштата на Охридското и Струшкото крајбрежје кои ето до денес имаат веќе воспоставено услови за безбедно одвивање на капењето на нивните капалишта. Ги повикувам и апелирам и до останатите тоа да го направат што поскоро за од 1 јули да стартуваме подготвени и спремни како домакини на сите оние гости кои што и туристи кои што ќе дојдат и ќе ги во голем број се очекува и ќе бидат дел од туристичката сезона на Охридското езеро. За максимална успешност на охридскиот туризам, важен и естетскиот дел на плажите низ целото крајбрежје. Гостите пристигнаа, охридските плажи дел се спремни, а на другите се завршуваат припремите за дочекот на туристите. За сега на уредените капалишта гостите ги полнат лежалките за цена од по 100 до 250 динари, што зависи од местоположбата и атрактивноста на плажата. Во пресредна официјалниот старт на летната сезона 1 јули на старото пристаниште во Охрид во сабота, спасувачите од Обштинската организација на Црвениот крст во координација со представници од Територијалната противпожарна служба, Итната медицинска помош и Секторот за внатрешни работи од Охрид ќе одржат јавна показна вежба за да проверат колку сите заедно се подготвени за престојната сезона, за да ги пречекаат капачите и да гарантираат нивна врвна безбедност. Во тек е и обука на спасители на вода, која што е во организација на Црвен крст Охрид и која што ќе заврши во петок, за во сабота веќе да ги искоординираме и технички оние сите детали кои што ги планираме со сите институции надлежни да интервенираат и да се грижат на некој начин за безбедноста на капалиштата на Охридското крајбрежје. Тоа се капетанија на пристаништата, територијалната противпожарна единица, СВР Охрид, Итната медицинска помош, сите оние кои што во текот на сезоната треба да бидат подготвени и координирани, и секако тука не го спомнав Црвениот крст, кои што во сабота ќе одржат една јавна показна вежба на старото пристаниште, во која ќе учествуваат сите овие субјекти, според одредено сценарио, да видиме нашите способности, капацитети на кое ниво се и да се подготвиме за евентуално некои несакани последици и инциденти. За десетина дена стартува виртуелниот мобилен оператор Rajka Mobile. Истиот ќе оперира под префиксот 079. До крајот на годината се очекува влез на уште неколку виртуелни оператори, а во меѓувреме се подготвува пазарот за распишување тендер за трет мобилен оператор. За 10 дена почнува со работа новиот виртуелен оператор Rajka Mobile. Веќе се нотифицирале во Агенцијата за електронски комуникации и има добиено 175.000 броеви. Префиксот под кој ќе оперираат ќе биде 079. Првиот човек на Агенцијата за електронски комуникации, Сашо Димитриовски, очекува до крајот на годината влез на уште неколку виртуелни оператори. Тоа значи дека после спроведените анализи и после податоците со кои излеговме дека трендот на поскапување на телефонските услуги не е во интерес на граѓаните. Агенцијата ги припрема сите предуслови за да се овозможи влез на нови оператори. Тоа значи подготвување на нова регулатива со која што ќе се
поедностават условите под кои ќе може да склучуваат договори виртуелните оператори, но и да се обезбеди фреквенцијски обсек за да воопшто има можност да дојде нов мрежен оператор и да работи во Македонија. Димитриовски додава дека во меѓувреме се подготвува пазарот за распишување тендер за трет мобилен оператор. Во однос на тоа дали пазарот во Македонија загуби на конкурентност по спојувањето на VP1, Димитриовски истакнува дека трендот во светот е на окрупнување на мобилните оператори и тие не можеле тоа да го избегнат. Напомена дека тој тренд ќе продолжи и во иннина. Тука е пак улогата на агенцијата да кога ќе почувствува дека пазарот веќе се затвора, да овозможи преку регулаторни мерки пристап на нови оператори, значи тоа и го правиме во изминатиот период, како што знаете, за ново настанатата ситуација и за на некој начин новите регулативи кои стапуваат во сила, ги известивме сите релевантни оператори во светот. Инаку, според последните пресметки на Агенцијата за електронски комуникации, после спојувањето на VP1, минута разговор поскапе за 15%, а за 20% поскапе интернетот. Министерството за образование и наука го објави конкурсот за упис на студенти на петте државни универзитети за академската 2016-2017 година. На Универзитетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле во Охрид има 440 слободни места, од кои 220 за редовни студенти во државна квота, 110 за редовни студенти со кофинансирање и 110 за вонредни студенти. 24.356 слободни места има на петте државни универзитети. Министерството за образование и наука го објави конкурсот за упис во јавните високообразовни установи во Република Македонија за академската 2016-2017 година. 13.536 места се наменети за редовни студенти во државна квота, 7.327 места за студенти со кофинансирање на студиите и 3.493 слободни места за вонредни студенти. При креирањето на конкурсот во предвид се земени параметрите од анализите на понудата и побарувачката на пазарот на труд, како и проекциите за идните побарувања на занимања кои се од особен интерес за државата и од големо значење за севкупниот општествено-економски просперитет. Согласно одлуката на владата на Република Македонија за неколку кратно намалување и унифицирање на партиципацијата за студирање, која што веќе на сила 6-та година и која што значително голесни пристапот до високото образование, лицата кои ќе се запишат како редовни студенти и ќе влезат во државна квота ќе плаќаат 200 евра годишно во денарска противредност, а студентите кои ќе се запишат како редовни студенти во квота со кофинансирање, како и вонредните студенти, ќе плаќаат 400 евра годишно во денарска противредност. И годинава потребно е да се обрне внимание на техничките струки, особено на инженерството, градежништвото, производството, како и на природните науки, математиката, додаде Ристовски. На Универзитетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле во Охрид има вкупно 440 слободни места, од кои 220 за редовни студенти во државна квота, 110 за квота редовни студенти со кофинансирање на студиите и 110 за вонредни студии. Во оваа прилика упатувам апел до сите идни студенти изборот на областа во која ќе студираат да го направат врз основа на собствените убедувања, афинитети и предиспозиции. Но многу е важно во предвид да ги земат информациите за тоа колку во одредено занимање е побарувано и колкава е веројатноста да обезбеди соодветен работен ангажман по формализација на образовниот процес. Ристовски додаде дека во изминативе 5 години има значително зголемување на бројот на студенти кои се одлучуваат да студираат на природно-математичките и технички факултети. Ако во 2010 година имавме 20,9% од вкупниот број на студенти во генерација кои одбрале технички и природно-математички науки, во 2015 година тој процент изнесуваше 31, потенцира Ристовски. Центарот за развој на Југозападниот Плански регион во моментов реализира два големи регионални проекти. Едниот е изведба на енергетски ефикасни објекти во Југозападниот регион, а вториот е проектот за подобрување на услугите во туристичките средини.
Повеќе училишта и детски градинки во 7 општини од југозападниот регион стануваат енергетски ефикасни објекти. Станува збор за проект на Центарот за развој на југозападниот плански регион, каде што се прави реконструкција на крововите и подовите, изолација на таваните, се врши замена на столаријата, односно се она што придонесува за енергетска ефикасност на определен објект. Веќе се отпочнати активностите во централната зграда на детската градинка Јасна Ристеска во Охрид. Истото важи, детска градинка Сонце во Струга, потоа во Вевчани детска градинка Планински цвет, во училиштата, во средно училиште во Кичево Мирко Милески, замена на столарија правиме, потоа во училиште основно и средно во Центар Жупа, замена на кровот правиме. Во основното училиште Дебрца во село Ровник, општина Дебрца, заврши првата фаза во која беше заменета столаријата, а се изврши реконструкција на подовите. Во втората фаза отпочнато е со реконструкција на кровот и поставување на термофасада. Исто во Пласница, во основно училиште во населено место Лисичани, поставуваме систем за централно грејење, бидејќи до овој момент немале за грејење, и исто сончеви колектори поставуваме во детската градинка Планински цвет во Вевчани. Тоа е во рамки на овој голем регионален проект. Исто така отпочната е реализација и на вториот голем проект, а тоа е подобрување на услугите во туристичките средини, при што во рамките на тој проект ќе бидат поставени јавни тоалети во повеќе општини од југозападниот регион. Околу 12 часот и 30 минути вчера кај местноста Тримажи беше пронајдено безживотното тело на 64-годишниот Климе Фармаковски од Охридското село Рача. Според информациите од секторот за внатрешни работи Охрид, врз телото нема траги на насилство. Портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски истакна дека по наредба на јавен обвинител врз телото ќе биде извршена обдукција. Нема траги на насилство врз безживотното тело на 64-годишниот Климе Фармаковски од Охридското село Рача. Подпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски истакна дека на местото на пронаоѓање на безживотното тело било упатена екипа на СВР Охрид, медицинска екипа од итната медицинска помош, како и дежурен јавен обвинител. Безживотното маско тело е пронајдено во текот на вчерашниот ден околу 12 часот и 30 минути кај местноста Тримажи, од врвот на западната страна на планината Галичица во близина на селото Белестово. Она што е во моментот многу важно е дека нема траги на насилство врз безживотното тело. По наредба на јавен обвинител врз телото ќе биде извршена обдукција, додава Димовски. Многу важно се каже дека веднаш по пријавувањето на исчезнувањето на лицето, оформени се екипи од СВР Охрид, противпожарна се екипа, единица Националниот парк Галичица, Црвениот крст, кој што и во текот на вчерашниот ден вршија пребарување на теренот од раните утренски часови. Воедно, сакам да кажам дека беше направена и координација на тимовите кои што во текот на вчерашниот ден го пребарува теренот. Инаку починатиот за последен пат беше виден во местноста Крстец во атарот на селото Велестово на планината Галичица, каде заминал да собира чај. По 6-дневната потрага во координирана акција на надлежните служби, телото беше пронајдено вчера. Тамара Джајковска и Симона Богоевска преку преубавите звуци на харфа и флейта преточени во едно ги воодушевија охриѓани за на вчерашниот концерт што се одржа во црквата Света Софија. Младите уметнички успешно го презентираа својот труд и големата посветеност кон музиката на концертот насловен како Дуо Харфлеа. За нив ова е само старт за успесите најавени за во иднина. Убавите звуци на флейтата, придружена со мелодијата на харфата, преточени преку познатите дела на Сатије, Николај Раиков и Лутославски, ги задоволија вкусовите и ги воодушевија охријани. Вчера вечер во црквата Света Софија, на концертот Дуо Харфлеа, во изведба на Тамара Джајковска и Симона Богоевска. Младите уметнички го презентираа својот талент и посветеност во својата музика пред многобројната публика. За нив, овој концерт е еден од успешните, поготово што Тамара се представи на свој терен и всушност истиот е патоказ за уште поголеми цели и дострели во иднина.
Ние веќе соработуваме некое време и приватно се дружиме и колешки сме. Ова ни е веќе трет концерт, така да подготовките ни почна негде како почетокот на оваа година, во јануари. Првиот концерт го реализиравме на средина на април во Скопје, вториот беше во Гевгелија и ова ни е трет концерт за оваа сезона, предпоследен, следниот ни е на Скопско лето, на 14 јули. Многу сме задоволни пред се од публиката. Првенствено што беше многу бројна и имавме позитивни реакции и размерихме супер енергија. Тешко е да се свири, но нели, доколку се сака, се е возможно и бара многу труд и вежба исто како и секој друг инструмент. Јас свирам од својата 15-та година харфа, значи од средно образование, учев во средно во Скопје во Илја Николовски Лујев, факултет продолжив во исто во Скопје, при Универзитетот Свети Кирил и Методик и професорката Весела Желева од Бугарија. И двете се студентки на Академијата за музичка уметност во Скопје. Тамара Джајковска со флейта започнала да се занимава уште од мали нозе, тоест од своето основно образование, а незината биографија може да се пофали со многобројни настапи на домашни и странски музички настапи. Симона Богоевска пак го свири според многу музички професионалци можеби најтешкиот инструмент харфата, со која реди успеси на неколку надпревари и семинари, а позначаен е незиниот настап во состав на оркестерот на Македонската опера и балет годинава. Во дневникот на регионалната телевизија од вас следува временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на дневникот. Останете со нас и имајте пријатно попладне.